Имам повреди на вратниот десен мускул, најверојатно по ударот од рамото, за да се задржам, или пак е маши посилен од мене, да не паднам наназад, се задржав, но настрада вратот, усетив пукање во вратот. Искрено, да немав такви болки, немаше ни да дојдам на доктор, но еве еден апел, новинарите не смееме да прекјутиме кога сме подбутнувани, удирани и ги вршиме нашите должности, затоа што секогаш пристојно се најавуваме дека одиме да земеме изјава. Полицијата беше повикана по службена должност од страна на болницата, затоа што кога давате нели изјава како се случила повредата, мора да се повика и полиција.